Наполи живеят за футбол от Наполи. Когато ти излагаш на Сан Пауло, е усекеш дека си сварно в истински футболен. Бидејќи луѓето едноставно не спијат. Кога дојде недела, они сабота не спијат и пред стадион чекат да почне. Наполи е, еве Елмас може да ви така. Да ви каже, да ви потврди, он имаше и среќа да освои скудето во Наполи. Точно. Ја освоив куп на Италија, два купа на Италија со Наполи. У Интер тоа што освои Лига на шампионите, како фешта направи у Наполи, тоа го нема. Луѓе ја освои Лига на шампиони у Милано. Нормално. Таму. А, очекувано. Да, таму. Не можеш од возот да излезеш, тоа ти фајќа се различни. Да, на југот на Италија поинакви се. Има, да, да, многу поинакви, поинакви од другите градови кај што настапував. Луѓето да земам сега пример да ти кажам дека живеев во Стан, секоја сабајле комшик, имавме една баба до нас, на звончето динг донг ми носеше доручек, као секој ден. И го видна жена викам да каже да не звони во 7:30, секој се бали во 7:30. Каже дека не сакаме ние. И тоа е да замислиш како они да за фудбалерите. Жена од 80 години. Се ти кажа тоа. Да. Се чувствуваше повеќе како дома во Наполи од типот да, на темпераментот. Баш така има менталитет како нашиот менталитет. И има баш онака разлика од северот. Северот се поладни, многу, знаеш, многу, Торино да. Таму тоа. Па добро, види у Интер навикнете се секоја година да гледат звезди, Роналдо, Виери. Верувам и луѓето, не само луѓето се подлавни навивачите, така. Например, да. Ние освоивме Лига на шампиони, освоивме се, почува првенството, изгубивме две оттакмици, цел стадион свири. Да. Као ние не знаеме ништо. Да, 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 да. Друг е менталитетот и луѓето се многу по-други од колку во Наполи. Ти се одеше во Наполи? На почетокот... Да ти бидам најискрен, не. Кога идав со Лацио, со Интер, тоа што го гледав, како сега да се изведе едноставно луѓе, они по нас со моторите идаја, мочеја по автобусот, да викам, леле, луѓе, кај, кај дојдав, е овде. Вредине до стадион не може да влеземе. Плујат, фрлат со се. Кај викам, ја овде нема, нема никој пат као во мене, да нема шанси да дојдам овде. Да имам еден ден понуда и по соседната сезона, Наполи. Баш ама сепак не зажели воопшто. Така, не, не, таму поминав три феноменални сезони. Едноставно мојата фамилија не сакаше да замениме. После отидов му Галатасари. Едноставно на да, мојата фамилија и беше жал ние што го напуштивме Наполи. Ето сега да ја праши мојата жена кај најмногу сакаше, ага. Кај ти беше најдобро, ќе ти каже Наполи. Наполи. Да. Многу интересно. Па можеби заради ова што го зборуваме со темпераментот, со луѓето, топлината. Јас на пример Наполи никопат не излегов со моите деца да се прошетам и тоа. Не можеше? Немаше. Дидеш во ресторант да чека, јадеш. Повеќе од и во Рим и Милан? И кога ресторант и, например, ресторант да платеш играч на Наполи, нема шанс. Теорија да нема шанс. Значи тоа ти си као Бекам, као најпознат глубец. Ма не само јас, сите играчи. Толкава да, почет да. За нив. Ние, например, дидеш да си купаш гардероба. Нема теорија. Овеј шо ни беше човекот, затваря вечерно време, ќе затваря и ние ќе не унесат со кола, ќе влеземе 7-8 играчи, ќе си земеш што треба да си купеш. На рад. И пак излагавме, да. До тоа толку... се посебни режими на живење, да, човече. Да. Таму, да.